Мисијата на тимот штипски пожарникари во Турција успешно завршена. Разрушениот објект кој им бил додален е завршен, но се уште е непозната одлуката од Дирекцијата за заштита и спасување и официјална Анкара дали утре ќе тргнат за Македонија или ќе продолжат својата мисија во Турција. Командирот на територијалната противпожарна единица Штип Дарко Коцев во телефонски разговор за Еднет телевизија вели дека се задоволни од сработеното на терен. И покрај тоа што имало многу мртво извлечени тела, радува фактот што е извадена жива 35 годишна жена. Што ни беше даден објектот разрушен, ние веќе го завршивме објектот. И сега под водство на Дирекција на заштита и спасување и официјална Анкара очекуваме да кажат дали ќе има наше публикување или евентуално ќе одиме на некој друг објект. Можно е утрешниот ден веќе да тргнеме за Македонија, но сепак ќе одлучат Дирекција за заштита и спасување со координација на во Анкара. Доволни. Еден живот да се спаси, мислам дека са сите задоволни, но знаејќи колку е беше голем земјотресот и колку има мртви луѓе, така да задоволството е доста и еден спасен живот, но за жал имаше и многу мртви тела кои моравме да ги извлечеме. И општина Штип е задоволна од пожарникарите херои кои заминаа за Турција. По нивното враќање во државата, градоначалникот Иван Јорданов најави нивен прием, бидејќи во тешки моменти помогнале на настраданото население во Турција. Како граѓани кои што недвосмислено веднаш се одзваа на повикот, заминаа за да помогнат на најпогодените подречја, со целата нивна одлучност, храброст, солидарност и хуманост која што ја покажаа на дело, ја должиме почит како нив и како град сигурно дека јас како градоначалник ќе организирам прием за да еве ги достоинствено пречекаме и да им се заблагодариме за сето она кое што го направија и помогнаа во вакви тешки моменти на најпогодените подрачја од Турција. Штипскиот тим пожарникари на 9 февруари беа во погодените места во Турција, каде на терен работеа од утро до мрак. Во петокот учествуваа во акција во која се спаси 35 годишна жена, која неколку дена била под урнатините. Работеа на објект кој беше разрушен и се извадеа голем број мртви тела. Бројот на загинати граѓани од земјотресот во Турција надмина бројка од 30 000 граѓани.